Шефот на дипломатијата Бујар Османи го стави, па го извади бугарското малцинство од преамбулата на Уставот на Македонија. Османи по изјавата од пред два дена за посебна графа во пописот за граѓаните кои се чувствуваат како бугари во земјава, отиде чекор понатаму и по пописните листи, во изјава за телевизија 21, им побара на бугарите во земјава и место во преамбулата на Уставот. Бугарите во Република Северна Македонија треба да се чувствуваат како апсолутно слободни граѓани кои што може да се организираат во колективна заедница и ќе ги имаат сите права, па ако треба и нивно спомнување во Уставот, кое што ќе го олесни после нивното организирање или пак еве презентирање на резултати. Немаме никаква резерва и по однос на тоа прашање да бидат спомнати како посебна етничка заедница во, и во Уставот, ако тоа им значи. Но расположението на Османи за вметнување на бугарите во Уставот траеше 12 часа, па утрово тоа го преформулира во пописни резултати и во чисто техничко прашање на прикажување на резултатите од пописот. Ако забелешките се дека поради тоа што бугарската етничка заедница, како посебна заедница во државата, при прикажување на резултатите се ставаат во категорија останати, додека само тие што се спомнати во Уставот се презентираат нивните проценти, воопшто немаме никаква резерва да се прикажат резултатите за секоја етничка заедница во државата. Со оглед дека денеска не одговори директно дали за тоа било разговарано во владата, остана нејасно и во чие име, освен во своје, Османи синоќа тврдеше дека не постои резерва бугарите да влезат во Уставот, користејќи множинската форма НАМ, но бар кажа дека тоа не го побарале самите бугари. Дали некогаш било на било кој ниво тука кај нас во владата или со Бугарија разговарано за вметнување на бугарите во Уставот? Нема, тоа прашање не е покренато во нашите билатерални односи. А во на кај нас? Дури и не сум видел дека има интерес за покренување на такво нешто, веројатно и заради ставовите дека не треба да има јасна дистинкција. Јас мислам дека ние не треба да имаме резерва по однос на остварување на индивидуалните и колективните права на било која етничка заедница во Република Северна Македонија. Откако деновиве бугарското прашање во Македонија стартуваше со барањето за заштита на правата на бугарите во земјава од страна на бугарскиот претседател, па до нивна посебна графа во пописот и до преамбулата на Уставот од шефот на македонската дипломатија, во прашањето денеска се вмеша и Европската комисија, но со сосема поинаква порака. Пописот треба да остане статистичка операција, не политичка, и ги повикуваме сите кои придонесуваат за пописот да го прават тоа на конструктивен начин. Оттаму ја охрабруваат земјава да спроведе попис во согласно со европските стандарди и регулативи на Европската унија како дел од предпристапните подготовки, подвлекувајќи дека Евростат постојано го поддржува Државниот завод за статистика да ги усогласи статистиките со европските стандарди.